Во општина Кавадарци до пладне процентот на излезноста на граѓаните со право на глас, според наши сознанија, добиени од поодделни избирачки места, е меѓу 25 и 30 проценти. Неофицијалните податоци за текот на гласањето до 12 часот говорат дека нема нарушување на изборниот процес. Истиот се одвива во фер и демократска атмосфера на сите 60 гласачки места. Според Зоран Костов, претседател на Општинската изборна комисија Кавадарци, до 10 часот во општина Кавадарци на изборите своето право на глас го искористиле 12,56 проценти. Во општина Кавадарци на овие локални избори 2017 година право на глас имаат 32.671 граѓанин. Тие правото на глас ќе можат да го остварат на 60 избирачки места. Гласањето инаку денеска започнало во 7 часот наутро, а ќе трае до 19 часот. Вчера, сабота, ден пред изборите, гласаа болни и изнемоштени лица, затвореници и лица во притвор. Во Кавадарци, во Општинската изборна комисија, за вакво гласање беа запишани 82 граѓани. Екипа на РТК.МК денеска посети десетина избирачки места во општината и според нашиот впечаток, граѓаните гласаат во демократска атмосфера, без видливи притисоци околу местата каде се гласа. Сите избирачки комисии си ја познаваат работата и ги упатуваат граѓаните на правилата и обврските околу самиот чин на остварување на гласачкото право. Вториот круг на изборите е закажан две недели подоцна, на 29 октомври. Инаку изборите денеска на 15 октомври се шести локални избори во Република Македонија. Гласањето до сега тече во најдобар ред. Од сите гласачки места се на време отворени. 60 избирачки одбори на време ги отворија гласачките места. Излезноста во 10 часот беше 12,56 проценти. До сега нема пријавено инциденти. Колку избирачи се? 32.671. На избирачко место 673/1 од вкупно 558 гласачи во 10 часот и 52 минути излегле 144 гласачи или 25,8 посто. Гласањето се одвива нормално, без проблеми, сè во ред, одзивот мислам дека е добар до тука. Започна на време во 7:00, се надевам дека ќе заврши на време. Нашето избирачко место си почна на време во 7 часот и досега гласањето се одвива регуларно без никакви проблеми. Процентот е 27 посто. Значи, очекуваме да се зголемува до крајот на гласањето, односно до 19 часот. Атмосферата е мирна, фер и во духот на демократијата. Процентот е околу 26 проценти. За процент до два е помал процент на излезност во споредба со лани. Се наоѓате на избирачко место 667, урбана заедница Кула. До сега 12 часот има излезност од приближно 32 проценти. Изборниот процес тече во нормала, немаме никакви инциденти и задоволни сме до сега. Започнавте на време, се На време, во 07:00 часот беше на време отворено гласачкото место. На ова место во Гоце Делчев сега гледаме повеќе избирачки места. Беа само две. Да, мислам дека претходно беа помалку, сега се повеќе, бидејќи по бројноста и прераспределбата на другите објекти се преселија овдека во училиштето Гоце Делчев. На избирачко место 666 гласањето се одвива во најдобар ред. Започнато гласање во 7 часот, точно 00, без никакви проблеми, досега е сè во ред. Процентот на излезеност се 244 гласачи до 12 часот, односно 30 проценти од вкупниот број на гласачи.